утро е надогражден. Цвркотот на штурците навестува нова летна жега. И додека многумина се подготвуваат за почеток на уште еден работен ден, една група луѓе се обидува да си го спаси вековното огниште од погром. За Стојан Велков од селото Босилово, ноќта трае кратко. Дотерен во облека која е асоцирана револуција, тргнува во својата борба против оние кои на само десетина километри од родното село сакаат да отворат рудници за злато. И таму некаде, на падините на планината Огражден, веднаш над целата Штука и Иловица, джагор од луѓа ја прободува тишината. Стотина жители, необично добро расположени за овој дел од денот, не пречекаа сутринско кафе и колачи. Велат за добро да тргне денот. Тука се веќе 20-тина дена. Уште со стапнувањето на оваа полјана се чувствува заедништвото и желбата за истрајност во заедничката идеја да се спречи отворањето на рудниците за злато кои фирмата Euromaks сака да ги гради. Добро сте почувствувале, тоа е духот кој што на некој начин крикот на народот кој што се чувствува слободен да каже нешто. Тоа е нешто кое што е не можете да го сретнете во денешно време, особено ни на партиски митинзи, ни на некакви организирани средби кои што се нели организирани за таа или за друга цел. Ова е вистинско нешто што се случува. 16 дена луѓето имаат работа, се разбира, сите ние имаме работа, но доаѓаме секој утро стануваат 5 часот и седиме доколку има нели потреба. Овие луѓе со жив штит го блокираат патот кој води кон рудниците. Ги испровоцираа археолозите кои финансирани од инвеститорот пред 20-тина дена се обидува да вршат археолошки истражувања на теренот. Се плашат дека рудниците за секогаш ќе им ја уништат природата во која живеат. Ја знаеме оваа планина како што ја знам Дланкава овде. Значи сите кози патеки имаме пораснато по овие планини и нема да дозволиме грст алчни профитери, белосветски корпорации да дојдат овде и да го уништат сето тоа. Овде сум роден, растам, сум учел овде во село Иловица и сакам овде ростам. Не сакам да се селам од таа убава планина, парче земја. Протестите не сближија, сведочат жителите. Секој од дома носи она што има. Често огнот и скарата се начин да се победи гладот. Некој од нив воопшто и не се познавале меѓу себе, но сега се пријатели кои секојдневно делат иста желба. Се запознаваат луѓе, се воспоставуваат нови пријателства, што е навистина убаво. Луѓе од разни профили, и од разни социјални групи, и од разни образовни нивоа и така натаму. Во секој случај влада едно заедништво и решеност да се истрае до крај. Плановите на Euromaks се да го срамнат со земја овој рид, велат жителите. Но не само тоа, туку хемикалиите кои ќе се користат при вадењето на златото ќе ги загадат и воздухот и подземните води, сметаат тие. Овде во Бранот и Ловица пред неколку години се случи на еден начин истрбување на рибата, односно целата риба изумре од буштините горе што ги прави Euromaks. Од Euromaks тврдат дека рудникот во кој ќе се инвестираат 340 милиони евра не само што ќе донесе многу пари и работни места, туку ќе заштити животната средина и ќе донесе развој на земјоделието. Рудникот Иловица Штука ќе биде модерен и ќе се развива паралелно со земјоделството во околината, а под модерен рудник се подразбира да нема никакви испуштања од рударската инфраструктура во локалните води, контрола на прашината на сите патишта, постојана контрола на водата и воздухот, ќе се користи соодветна геотекстилна мембрана во хидројаловиштето, максимално рециклирање на техничката вода, дизајн на насипи отпорни на земјотреси, програми за инвестиции во заедницата, рехабилитација на локацијата по затворањето на рудникот во шуме и пасиште. Додека траеше нашата дружба, овие луѓе очекуваа абер од владата, ќе им ја одземели концесијата на Euromaks. Дел се оптимисти, дел не, но заедничката цел е јасна, не дозволуваат рудници во нивниот крај. Според нас ова е рајот на земјата, ова струмичка котлина, благородна, која дава, која има услови за секаков вид на дали се растенија, дали се животни. Тоа е бесконечната нитка на животот која што треба да црпиме и економски добивки од неја. Кога сето ова ќе го склопите, сите парченца од мозаикот, тоа е една
едно прекрасно дружење, една прекрасна борба кој што ќе ми ја раскажуваме и на нашите деца, и на нашите внуци и правнуци кои што ќе трчаат по овие ридишта, по овие планини и ќе се борат да ги чуваат исто како што го правиме ние тоа денес. Тие раскажуваат дека пред многу години некој комунистички функционер со хеликоптер прелетувал над ограждан за да му го покажат златото во планината. Наместо во одушевување, тој рекол: "Златото е ова поле и плодна земја, а не металот под земја", јасно алудирајќи на опасноста од уништување на областа. Стојан и неговите се едногласни во намерата, одстапки нема. Духот на заедништвото е присутен во секоја помината минута на оваа мала полјана, која е природна граница помеѓу селата Штука и Иловица и реонот каде што треба да никнат рудниците за злато. Овие жители предупредуваат дека во опасност е целото Струмичко поле, на кое живеат преку 120.000 луѓе. Само што заминавме, пристигна веста дека владата го одбила барањето на Еурамак за концесија за рудникот. Жителите со задоволство ја примија веста, но на полјаната ќе останат се додека не се исцрпи последната можност багерите на Еуромакс да се вратат тука.